Струмица и Југоистокот, Валенсија, Шпанија и Баварија, Германија, ќе биде новиот регионален бизнис триаголник во кој треба да се развива локалната економија. Кон средината на април треба да бидат потпишани договорите за соработка, кои ќе ја надминат досегашната позната рамка на прекогранична соработка и ќе овозможат освојување нови пазари и соработка со тамошните компании. За прв пат фирмите и реалниот сектор ќе бидат амбасадори на македонската економија и промотори на бизнис климата во регионот. Каде што се едни од најразвиените региони и во Шпанија и во Германија, така да самите компании воедно ги ствараат и можностите за поврзување на регионите. Југоисточниот плански регион имаше многу добри и успешни приказки во делот на пограничната соработка. Тука беа, нели, и Бугарија и Грција. Е, сега, овие се cross-border, значи, проекти, каде што самите компании се основните чинители кои што треба да ги поврзат регионите. Е, тука е разликата е во тоа што наместо, нели, и локалната заедница, реалниот сектор е вклучен во поврзувањето на регионите. Секако, значи, сакам да ве информирам дека и со помош, нели, на општина Струмица и другите општини со кои соработуваме, значи, имаме многу позитивен став од нив и отворено за соработка. Значи, работат на отварањето на регионот, работат на отварањето на локалните можности, како и привлекување на странските инвеститори. Според Вангелова, која неодамна се врати од бизнис форум во Истанбул, постои заинтересираност за инвестирање во Југоистокот, пред се поради одличните ресурси со кои располага државата. Тоа е и главниот предуслов кој го носи странскиот капитал тука, вели Вангелова. Пошто сопствените ресурси се клучна одлука во одлуката за инвестирање. Проблемот е кај нас да можеме на некој начин добро да ги испрезентираме истите. Значи, презентацијата на тие ресурси е моментално, можеби и од факторите, можеби и од тоа што повеќето компании бизнисот го гледаат во трговија, во разликите во цени од производи и се. Кога веќе зборувам за ресурс, тоа значи дека производ или суровина, кој што, нели, е, еве да кажеме, ние како Струмица сме познати по раноградинарско производство. И сега можеме тука да применуваме многу бизнис модели, како ние, нели, ќе ги продаваме. Исто, еве што е тренд органското производство. Зависи од тоа како, значи, ние ќе ги испрезентираме нив и како можеме од ресурс да дојдеме до готов производ. Поврзувањето на регионите ќе оди преку три домашни компании кои во моментов се подготвуваат за идната соработка со компании од Шпанија и од Германија.